Добре дойде, Вучезазе. Е, те поминував одовде. Си реков да ти дойдам на чай. Добре дойде, Зазе. Добро найдовме. Рекова дека ляте все откажало чверцување. Реков, аз ке сбървам со Лятев, ке го убедам. Зазе, не сум се откажал. Откаде сега тоа го извади? Е, штом не работиш со мене, значи дека си се откажал. И кој друг роба ке ти даде тебе? Зазе, ебе, кој ке ти даде роба? Ти си се замисил дека си младоженец. Јасно е дека сум младоженец. Но кому ке му облечам венчаница, тоа не е јасно. Зазе, пази што зборуваш. Како така зборуваш со мене? Турски зборувам, не разбираш. Да зборувам на зазански, а? На фатиджи, на мликена. Ете, и тоа не го разбираш. Што да кажам? Што? Аха, уф, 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 ајде, ајде. Аха, ова полово зборува. Ако сакаш тек-тек, една по едно, ако сакаш, во серија зборува. Ти мене ми се закануваш, Заза? Твојот надимак е топал, нели? Ама вака некако се чаламеш и ми одиш. Чекај да те направам према надимакот. За тебе те повикува? Ти не доаѓаш. Од сега овие работи за тебе завршија. Само да слушам дека си продалена цигара. И рацете ќе ти искршам.